Кофи, сега можност за фудбалерите на Скопје. Демир, Демир и пенал за домашните. Соборен е Теодор Димитровски. Пенал за фудбалерите на Скопје. Ќе го видиме тоа уште еднаш. Не размислуваше воопшто Мечкаровски. Еве го обидот на Демир и топка за Димитровски и стартот за прекршок и пенал во корист на Скопје. 16-та минута од натпреварот, голема шанса за Скопје да го отвори резултатот на мечот. Голема можност за Ѓоко Алексовски од 11 метри да го доведе тимот на победа на Скопје во водство, се извинувам. Дарко Тофиловски, голманот на Победа, очи во очи со Ѓоко Алексовски. Ќе мора да се чека на знакот на судијата Мечкаровски. Алексовски и Тофиловски. Алексовски, 1-0. 1:0 за екипата на Скопје. Сигурна реализација од 11 метри на Ѓоко Алексовски. Ќе го видиме тоа уште еднаш. Прекрасно реализираше, мирно, смирено. Еве шанса за Победа и каква можност пропушти сега Велковски, со глава ја погоди пречката. Извонредна можност, ќе го видиме тоа уште еднаш. Одлично изведен слободен удар и со број 14 Велковски, гледате, од идеална позиција ја погоди.